Денот на здравството регионот го прослави со 50 на сто помалку лекари од потребното. Според последните податоци од Јавното здравје, во регионот има 104 општи лекари, а фалат уште 68. Ургентна потреба има во Штип 17, Кочани 14, Берово 7 и Пехчево 4, бидејќи на 5000 жители овде работи само еден општ лекар. Состојбата особено е изразена во службите за итна медицинска помош, и тоа главно во помалите општини. Имаме веќе добиено согласност од надлежните институции за вработување на уште еден лекар во Делчево и еден во Каменица. Исто така, од постоечките вработени по општа пракса доктори ќе биде пратени на специјализација, на почетокот ќе биде рентген и медицина на труд, а во наредната фаза ќе се предвидува и педијатар. Персонал фали и во единствената клиничка болница, Штипската, каде гравитираат 180.000 пациенти од истокот, а нив ги лечат само 460 вработени. Од кои 110 доктори специјалисти и 242 медицински сестри и медицински техничари. Сепак, недостигот од кадар се компензира со посветена работа на расположивиот персонал. Тука луѓето идат од мака, не, овие врати не се за прошетка. Само одговорност и вредноќа и да паднеш на тоа ниво што човекот боли. Дека и тебе те боли и за тоа треба да работиш. Совесно. Пази се на буквата дека ќе се стави. И една минута е многу важна, многу важна е за пациент. Дополнително, годинава, болниците од регионот добија нови возила и опрема, а во Штип се воведени и други промени. Започнување на работата на апаратот за ангиографија, стартување на интервентната кардиографија, со која на пациентите им се овозможи лекување кое порано мораше да се обавува на клиниката за кардиологија при Клиничкиот центар Скопје. Околу 2000 здравствени работници од регионот денес го одбележаа Денот на здравјето. Традиционално, оние кои меѓу два празника се издвоиле со особена работа, денес беа наградени. Па напорно, но сепак и задоволство. На крајот кога ќе се добијат вакви награди, сепак тоа е една потврда за целиот вложен труд во текот на работниот век. Па да ви кажам, многу радосно, многу внимание ми направија, многу чест. Ја имам многу признанија добиено како најдобра сестра, секогаш сум била, меѓутоа сега сам посебно радосна, оти сум пензионер. 30 години работи болничар. И беше задоволна, си ја сакаше работата и ми е, да ти кажам, не ми достига оште работа. Освен куратива, медицината првенствено е превентивна, па во таа смисла Денот на здравјето се одбележа во Кочани. Таму стоматолозите имаа едукативна средба со дечињата. А желбата е уште од мали нози да ги навикнеме на она редовно миење на забите, односно на редовна употреба на орална хигиена. Инаку, за догодина, луѓето во бели мантили се надеваат на повеќе колеги, а штипјани на нова клиничка болница.